24 декември е 358-иот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште седум дена. 1524 година почина Васко де Гама, истражувач и морепловец од Португалија. Бил првиот човек кој открил морски пат од Европа до Индија, тотално избегнувајќи го патот на свилата кој минувал низ тогашната Отоманска империја. Тој придонел многу за развојот на Португалија како колонизаторска сила и за воспоставувањето врски со јужноазискиот свет. 1861 година е роден Иван Хаџиниколов, македонски револуционер, книжар, трговец и еден од основачите на Македонската револуционерна организација. Била основана од шестмина револуционери интелектуалци: Дамјан Груев, доктор Христо Татарчев, Петар Попарсов, Иван Хаџиниколов, Христо Батанџиев и Андон Димитров, со цел по пат на вооружена борба да се извојува политичката автономија на Македонија и Одринско. 1914 година, Велика Британија во Првата светска војна за првпат во историјата доживеа напад од воздух, кога германски авион исфрли една бомба над Довер. 1924 година, во Битола е пуштена во работа првата електроцентрала. 1974 година, во Велес е основан Аматерскиот драмски театар Јордан Хаџиконстантинов Џинот. 1993 година, илјадници луѓе станаа бездомници, откако од Франција па се до делови на Украина се забележани најголемите поплави во ова столетие. 1995 година, на парламентарните избори во Турција, највеќе гласови освои Исламската партија на просперитетот. Тоа е прва изборна победа на исламистите во 72-годишната историја на секуларна Турција.